Петок, 10 јануари, кратки вести во 12 часот. И покрај постојаниот притисок од јавноста, медиумите и еколошките организации, продолжува истекувањето на матна вода во езерото кај вливот на реката Грашница во Охридското езеро во населбата Воска. Темата е постојано актуелизирана од граѓаните и медиумите, но како да се нема слух и начин да престане ова лудило и неодговорно однесување кон најголемата вредност која ја имаме, Охридското езеро и живиот свет во него. Жителите на овој дел на градот постојано реагираат. Проблемот е стар повеќе од 30 години и според експертите лежи во истекот на бајпасите кај плажата Мизо и подолу кај вливот на реката Грашница. Објавени деталите за годинашното издание на празникот Богојавление Водици во Охрид. Очекувањата се дека и годинава празникот ќе биде одбележан на највисоко ниво со бројни посетители од земјава и странство. Светиот крст во водите на Охридското езеро ќе биде положен во 10 часот од градското пристаниште, а чинот на полагањето ќе го изврши митрополитот Тетовско-Гостиварски Јосиф. Во сите парохиски цркви во Охрид веќе е започнато пријавување на капачите кои сакаат да бидат дел од настанот. И годинава на местноста Сараиште ќе биде организирано групно крштевање во Охридското езеро. Сѐ е подготвено за овогодинашниот Вевчански карневал, што традиционално ќе се одржи на Василица. Освен дефилето на маски за кои се зборува цела година потоа, за посетителите ќе има и богата музичка програма. На 12 јануари ќе настапат Пајак, Ареа и бендот Забрането пушење. Сето ова е само надополнување на главниот настан на карневалот, дефилето на маските, кое се случува на 13 јануари. Тогаш цело Вевчани станува еден голем театар на отворено и сета енергија на василичарите се впива во преубавата атмосфера. По карневалските фешти ќе настапат Љубојна, Наум Петрески, оркестарот од Вевчани, како и Перо Бели и Коки Биоритам. Времето денес променливо облачно со повремени сончеви периоди и услови за локален дожд попладне. Дува умерен јужен ветер, максималната температура во Охрид до 12 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.